Дури 40 тони небезбедни јајца со потекло од Србија биле планирани да се продаваат за Велигден на македонскиот пазар. Намерата е спречена со инспекциски контроли од страна на Агенцијата за храна и ветерина, при што уништени се повеќе од 272 килограми небезбедна храна, најголем дел од животинско потекло. Како што информира денеска АХВ, за утврдените недоследности со воредните контроли, како пласирање на пазарот храна со поминат рок на траење, употреба на замрзнато месо во подготовки од месо, несоодветно означени производи и други недоследности, донесени се 35 решенија за нивно отстранување, а изречени се и шест опомени. Со контролите кои беа насочени кон сите сегменти од синџирот на храна и имаа за цел спречување на пласирање на небезбедни производи и сузбивање на нелегална трговија пред велигденските празници. Утврдено е и дека седум од објектите не биле регистрирани како оператори со храна во агенцијата. Три оператори немале извршено задолжителни здравствени прегледи за вработените лица и не ги исполнувале барањата во однос на стручната подготовка за ракување со храна, а кај 13 оператори утврдени биле незадоволителни хигиенски и технички услови во објектите за работа. Велат од Агенцијата за храна и ветерина. Во истиот период, АХВ организирала 1221 контрола, при што се изречени казни во висина од 19.000 евра.